Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. 7-членото семејство Ристови од Струмичко Саре живее во беда и сиромаштија со години. Со социјална помош од 3000 денари едве врзуваат крај со крај. Не знаат како ќе ја преживеат престојната зима. Ниту имаат огрев, ниту брашно. Се обидуваат со аргатлак да преживеат, но оди тешко, вели таткото Ристо. Јас не знам ли ви, јас социјално не разјавам, шо сте пари шо е за нас. Тие са 3000 пари, шо сте пари, нешто. Ранжок за лепче да им взема децата. И за леп, ја и го месе. Ја, на пат, ја не мам да им взема ни в буште, не мам да им купам. Нищо не мам да им взема. На рабочка одам, на там, на вам. Дрва не мам да чинам, да докараш. Не имаш со да дош, да си купаш неко магаренце или шо било, да си докараш дрвца. Не бива. Ристови живеат во импровизирана соба која своевремено била штала каде се чувала стока. Сите 7-члена спијат, јадат и се бањат во 12 квадрати. Побарале помош од сите институции. Место конкретна помош добиле само ветувања. Бараат сигурен кров над главата. И ми ја тава тука се и оду. Дек ли зашо биде? Тај дожду. Вода се напали внат. Ја да се направ, вераме некоја софичка да направат. Да, ако може да се поможе, да. Ако има такво, да се поможе, ако не. Ако поможе, да, ако не, па. Во моментов ова семејство, Струмичкото населено место е Сарај живе од милостина на хуманите луѓе. Секоја донација за нив е посебна радост. Но до кога вака, не знаат ниту самите. Приоритет им е да набават градежен материјал за да успеат колку толку да изградат барем сигурен кров над главата. Ноќен експрес на канал 77.